Да не ми немаше другачина, таму имаше само. Кај ти се другачини? Па, Скопје се на пеење. На пеење? Да. Кој ги пее? Па, тоа таму ојде да спот да снимат таму. А овие пејачите се популарни да се другачини? А ти не си со нив во бендот? Не сум се за се. И сега ти соло кариера ќе си тераш. Со што ќе ни се представиш? Сега со Макавели. Макавели? Хајде да чуеме, оддамна го немам чуено неговиот последен албум. Секси жена, со хем ѓил да се зема, вау, вау, така вела, со хем ѓил да се зема. Добра женка, она манекенка, ја видов, ја познав преку сенка. Му се крена, сукна, сукна до колена. На која она убава плава жена, со сукната модерна, да влезам да кажам за групата Сано, бо ветерно надо, гурна ре градо. А че мадафака, жека група Сано, знам стана рано да ги фркне Сано, му се крена, сукна, сукна до колена на жена. Стоп. И нешто странско може да чуеме? А ова какво беше? Бугарска милионерче, ако сакате. Па и тоа е странско, бе, искам, зашто да не искам? Обаче, нямам доволно червени при мен. Ама многу обичам. Милионерче, не се подигравај ти, давај, давај. Ова за трендове. Не се подигравај, милионерче. Давај, давај, не се подигравај, ти си парарија. Не се подигравај ти, милионерче, сари дикинела ти, роватике. Абе, милионерче, стоп, не се, стоп, подигравај, милионерче. Од мене? Не. Сакаш уште една? Не, благодарам. Дај, дај, уште еден рефрен, ајде, молим. Ромска. Ромска може. Па и јас сакам ромска да чуем. Чавале. И без неа јас не можам. Чекај, чекај, чекај. Или ромска? Ден и ноќ јас плачам, јас спомнувам. Каква ли ова, Боже, моја клета судбина? Стоп! А, пријателче, јас ќе кажам не. Абе, Даниел. Ќе кажам и ја не. И јас морам да кажам не. Другата година, да сме живи и здрави.